Како е можно најблагородната дејност, лекувањето и спасувањето на животите, да се вреднува врз основа на број на направени услуги? Дали пациентите се предмети на производствена лента? Затоа ли сите ние секој месец плаќаме здравствени придонеси за да бидеме изброени од страна на докторите? Сите ние сме пациенти, вклучувајќи ги и докторите и сите тие во власта кои се одговорни и кои што ја креираат здравствената политика. Во интерес на сите е да градиме систем на услуги кој што се базира на квалитет, а не на квантитет. На сите ни е јасно дека, како и секоја друга услуга, не може да има квалитетна здравствена услуга ако здравствените работници не бидат соодветно платени. Затоа, престанете да не притискате и да не замолчувате и казнувате, затоа што на тој начин не казнувате сите, не дозволувајќи да изградиме квалитетен здравствен систем во државата. Не би должил повеќе, колеги, мислам дека до сега беа кажани многу работи и само би сакал да апелирам до сите во државата, до секој поединец, бидејќи секој е потенцијален пациент, да на секој можен начин ги поддржи нашите барања и да овозможи што побрзо да се реши овој проблем, што не е наметнат од наша страна.